Кажи ми што е успешна жена. Да, баш се сакаш од таму, пошто точно знам Не, како еве, ќе го одговори. Еве, поминало некое време, одговори пак на истото прашање. Што е успешна жена за тебе? Мајка на воспитани деца. Сега и за секогаш. Да, така го почнав разговорот со баба ми и седумте деца и многу ми е драго што така ќе го завршам, бидејќи нема поголем успех за една мајка, за една жена да биде успешна мајка со воспитани деца, исто и за таткото. Значи, бидејќи тој придонесува за таа да може да има можност да ги воспитува и да ги гледа. И Тоа е тоа. Често низ емисии ме прашуваат што е успешна жена, бидејќи пробувам секаде да не го форсирам таа реченица и тој мајнд, заради тоа што често идам на осуда и на коментари и критики, бидејќи од пред 2 години кога дојдов тука во Скопје официјално да живеам, имав многу амбиции, бидејќи јас не сум феминист, меѓутоа активист за права и за добро, секогаш сум била бунтовна и сум се борела. Меѓутоа замина се цел тој систем во еден погрешен правец, исто на лажни вредности на жените, да ги ставаме на позиции бидејќи е жена, не бидејќи е вредна, вредноста. И се измеша тој систем и решив да се повлечам од тоа бодрење на и бранење на таа фраза „Ние сме жени, ние сме успешни“, бидејќи луѓето заборавија дека најуспешна жена е жената со воспитани деца. Бидејќи ти можеш да бидеш најуспешна во Брисел, можеш да бидеш најуспешна ваму, можеш да бидеш најуспешна таму, меѓутоа огледало на тоа што си ти се децата. Јас сметам дека за себе си огледало, јас сум огледало на што се татко ми и мајка ми. Да. Преку мене можат луѓето да видат кој ме воспитувал, кој ме растел, кој ме градел како човек и како личност. Има тука многу вредност, многу вистински, филозофски анализи и прифаќања и мислења за ова. Не е туку така површно кажано, се гледа дека ти е убаво размислено и затоа. Па затоа го кажав, јас сум тука секогаш да ја поддржувам жената која што е подчинета или вреди за истата позиција и сето тоа е во ред. Меѓутоа да не се измрдаат тие, се измешаа насоките. Да. И некако не можеме ние да го прифатиме тоа европското, затоа дај да се смириме дека да ставиме акцент дека многу е битно жената да си ги воспитува децата. Бидејќи ако ти правилно ги воспиташ децата, нема да наидат утре твоите керки на невоспитани синови кои што ќе ги понижуваат твоите девојки. Браво. Поликсена.